Родово базираното насилство значително ги погодува жените и девојчињата, влијајќи врз нивното физичко и ментално здравје, благосостојба, безбедност и углед. Иако насилството извршено преку користење на технологијата не е секогаш родово базирано, податоците и искуствата на преживеаните укажуваат на тоа дека жените и девојчињата се непропорционално погодени. Насилството врз жени извршено со употреба на технологијата го опфаќа секој чин и дејствие кое што е извршено, овозможено или чии што последици се влошени преку користење на дигитални алатки, информацијски и комуникацијски технологии, која предизвикува или може да предизвика физичка, сексуална, психолошка, социјална или економска штета, или пак ги крши правата и слободите. Сајбер вознемирувањето е можеби најшироката форма на сајбер насилство и вклучува упорно и повторувано однесување насочено кон одредена личност со намера да предизвика и која резултира со сериозна емоционална вознемиреност, а честопати и страв од физичка повреда. Во пракса, актите на сајбер насилство може да вклучуваат и различни видови вознемирување, нарушување на приватноста, сексуална злоупотреба и експлоатација, како и прекршоци од предрасуди насочени против општествени групи, поединци или заедници. Активизмот против родово базираното сајбер насилство е навистина во пораст, но вклучувањето останува неравномерно. Многу жртви продолжуваат да страдаат во тишина, честопати поради чувство на срам, општествена стигма или едноставно поради недоволна свест дека она што го доживуваат представува сајбер насилство. Овие пречки го попречуваат на временото пријавување и го одложуваат пристапот до поддршка. Постои итна потреба од појасни законски дефиниции за сајбер насилството, посилни механизми за спроведување и посилна заштита на жртвите. Недоследноста во институционалните одговори останува клучна загриженост. Постои потреба да се подобрат институционалните координации помеѓу релевантните институции и актери, истите да действуваат усогласено и ефикасно. Постои потреба да се подигнат капацитетите на оние институции кои што се релевантни од оваа област и да се зголеми специјализираните обуки поврзани конкретно со траумите предизвикани од сајбер насилство. Образованието е клучна област за системски промени. Постои широка распространета согласност дека дигиталната писменост и свеста за сајбер насилството треба да бидат вградени во училишните наставни програми уште од најрана возраст.